Изминатиот викенд во Извидничкиот центар во Охрид се одржа Извидничка школа за водачи за младите членови од повеќе одреди од Македонија. Меѓу нив учесници беа и младите извидници од Кочани, кои по нешто повеќе од една година од формирањето на одредот Ластовица веќе имаа поголем број обуки. Носител на активностите беше Сојузот на извидници на Македонија, кој на овој начин се стреми кон правилен и здрав психофизички развој на децата и младите, за што секоја година организира школи и тренинзи на различни теми, што ги спроведуваат искусни и обучени тренери. Целта на обуката во Охрид беше развивање кадри за водење патроли, а учесниците се стекнаа и со нови знаења за темите како учење преку работа, мотивација, комуникација, духовност, младинска програма, одговорност и слично. На членовите на Кочанскиот извиднички одред во наредниот период им претстојат низа активности, меѓу кои е и вообичаениот еднонеделен летен камп во Охрид, што ќе се реализира во две смени, а првата започнува на 3 јули. За време на престојот на кампот, учесниците ќе имаат можност да посетуваат обуки за најважните извиднички и животни вештини, а нема да изостане ниту културно-забавниот живот и меѓусебното другарување. Освен тоа, за впеток, извидниците од одредот Ластовица најавуваат активност во рамки на кампањата за здрава исхрана, што ќе се реализира во основните училишта во Кочани.